НАТО е единствен во солидарноста во однос на бруталната агресија, агресивна војна на европскиот континент и во критично време за безбедноста ја потврдува трајната трансатлантска врска меѓу нашите нации. Ова е главната порака од завршната декларација на НАТО самитот кој три дена се одржува во Вашингтон. Кои се пораките од таму, но и за низата средби на македонската делегација со првите соседи Албанија и Бугарија, како и за договорот помеѓу мицковски и унгарскиот премиер Орбан за специјална финансиска соработка, дознаваме од колегата Јовица Пауновски, кој известува од Вашингтон. Добар ден од Вашингтон. Унгарија станува специјален економски партнер на Македонија. Ова премалку го соопшти премиерот Христијан Мицковски, но не на нас тука, малку текретирани присутни македонски новинари кои го следиме овој НАТО самит и 75 години од прославувањето, од формирањето на НАТО алијансата. Туку ова беше испратено преку владината прес служба, која достави и видео изјава од премиерот. Прашања не успеавме да поставиме за ова, како што ја нарекуваат, специјална финансиска соработка. Унгарската влада ќе поземи на македонската влада сума од 500 милиони евра под следниве услови, а тоа се камата од 3,25%, 3 години грејс период и 12 години рок на отплата, што ќе рече вкупно 15 години. Имајќи предвид дека воспоставуваме специјална економска соработка, тоа ќе подразбира дека и во иднина, кога ќе има потреба од такво нешто, ќе можеме повторно да се обратиме до нашиот специјален економски партнер, а тоа е унгарската влада, и да побараме поддршка дополнително што ќе е потребна за македонската економија. Вчера се одржа и низа на средби. Мицковски потаа со техничкиот премиер на Бугарија, посочи дека е потребно релаксирање на односите и да се гледа на иднината, и дека темите од минатото нема да ги изближат двата народи. По средбата пак со премиерот на Албанија, кој се појави со бели патики, беше заклучено дека треба фокусот да бидат точките кои двете држави ги обединуваат, со акцент за развој и градење на добри односи. Министерот за одбрана пак синоќа беше на прием кај секретарот за одбрана Лојд Остин, а таму беше подпишано и писмо за намери за воспостапување на усогласен коридор за воена мобилност за потребите на НАТО. Подпис ставија Италија, Албанија, Македонија и Бугарија. Министерот за надворешни работи пак беше кај државниот секретар Антони Блинкен. Пред средбата Муцунски во интервју за Гласот на Америка на македонски јазик рече дека Македонија ќе продолжи со поддршка на Украина, а руската агресија мора да заврши со крај посакуван за алијансата. Во однос на договорот од Преспа, Муцунски вели дека тој е срамен и недостоинствен акт, но истовремено дека се свесни за реалноста која доаѓа со тој договор. И не можеме ние туку така да ги срушиме тие обврски. Затоа рековме да, сметаме дека тој е недостоинствен договор, но договор кој што имаме обврска да го почитуваме. И затоа ги превземаме сите потребни мерки да го почитуваме договорот. Тоа што премиерот вели дека колоквијално ќе го се користи терминот Македонија во јавни говори дома, не значи прекршување на договорот, тоа е наше толкување на договорот и самото тоа е јасно определено во членот 7 од истиот договор, каде што е точно објаснато како можат и двете страни да го користат и терминот Македонија и терминот македонски, и објаснато е дека тоа има различно значење и за двете страни. И од таа гледна точка ние велиме да имаме обврски кои што имаме намера да ги почитуваме и докажуваме на дело дека истите ги почитуваме, како дома, така и надвор од државата, и тоа е таа ерга умнес употреба за која што говорим. Денеска на агендата е состанокот на Северноатлантскиот совет на ниво на шефови на држави и влади, Индопацифички партнери и Европската унија. Потоа следува состанок на Советот НАТО-Украина и самитот ќе заврши со пресконференција на генералниот секретар, кој што е во заминување, Јенс Столтенберг, закажана за 22 часот и 30 минути по македонско време. Но може би тоа ќе биде во сенка, бидејќи час подоцна закажана и пресконференција на американскиот председател Џо Бајден, за која тука во Вашингтон велат дека ќе ја одреди политичката иднина на председателот, кој пак се бори за нов мандат. Јовица Пауновски се јави од Вашингтон со главните пораки од НАТО самитот. Продолжуваме понатаму.